А секогаш кога сакам да разговарам за автомобилизам, првото име кое ми паѓа на памет е мојот драг колега Мишко Барзов со неговата веќе долгогодишна прочуена емисија Автомагазин. Мишко, добро утро. Добро утро, Сашо, ти благодарам убавите зборови и добро утро за нашите гледачи. Мишко, денеска сакам да поразговараме малку за автомобилизмот. Некако автомобилската индустрија на времето барем, кога требаше да излезе од строгите рамки на својата, да кажам, елементарно со тоа што се занимава, инвестираше во спортските екстензии на својот бизнис, релија, Формула 1 и така натаму. Сега малце модата се смени, се повеќе инвестираат во електрични автомобили и тој вид на експерименти. Сепак, како стои ова гранка на спортски модели кои што ги произведуваат наменети за занимавање со брзински или рели трки во споредба со минатото? Се уште ли големите гигантите во автомобилското производство, не знам, Peugeot, Volkswagen и Mercedes и така натаму, се уште ли се активни како и порано во тој сектор на своето производство? Сашо, убаво ја начна темата. Спортот, автомобилскиот спорт е тесно поврзан со автомобилската индустрија. Без едни, без други не можат да постојат. Еволуцијата на автомобилската индустрија е благодарение на автомобилскиот спорт. Така да и со сегашните трендови на електрификација, автомобилската индустрија не се откажува од спортот. Напротив, спортот е поле кое е всушност генератор на прогресот на автомобилската индустрија. Па сходно на тоа и се прилагодени и спортските критериуми и норми за надпревари на електрични возила. Па не е ништо ново, што ќе напоменеме дека е актуелен на Формула 1 шампионатот за електрични возила во Германија, стартува германскиот шампионат во рели за електрични возила. Имаме исто така и трки кои се во трајање од 24 часа, така наречени трки на издржливост, каде се инволвирани хибридните погони. Сведоци сме дека во еден период и во Формула 1 имавме хибридни погони, така да развојот на автомобилската индустрија е тесно врзан со автомобилскиот спорт. Впрочем, автомобилскиот спорт е лабораторијата каде се проверуваат технологиите кои утре ќе станат достапни за секој кој ќе има тоа да го плати. Во меѓувреме, Мишко, приказната со моќноста на тие мотори отиде по ѓаволите. На времето знам дека беше, како да кажам, силни мотори со 150 коња, со 180 коња. Денес, ако немаш 600 коња под халбата во овие модели, речи си не можеш да пристапиш на некаква сериозна амбиција да се натрајаваш, да се тркаш. Докаде ќе оди таа работа? Што е смислата да си има 650 коња во некакво Порше или во некаква, не знам кој од овие, би рекол, дури и серијски автомобили што ги произведуваат? Сашо, амбивалентно морам да одговорам на ова прашање, бидејќи едниот дел од одговорот ќе биде рационален, другиот ќе биде емотивен. Со ограничувањето на брзините, зголемувањето на безбедноста на патиштата е тесно поврзано со ограничувањето на движењето, на брзината на движење. Така да за едно темпо од возење од дозволени од 80 до 130 километри на час, нас не ни се потребни повеќе од 120 конски сили. Но имплементирањето на новите технологии бара некој тригер, бара некоја рачка на која ќе се фатат сите. Тоа е моќноста на автомобилите. До пред десетина години автомобил кој имаше околу 1000 конски сили, тоа беше Бугати, серијски продаван, чинеше 1,2 милиони евра. Денеска за сума, разумна сума од околу 100 000 евра, можете под халубата да имате исто така
1000 конски сили, електрични конски сили. И тука доаѓаме до прашањето зошто не се. Тука доаѓа и емотивната приказка. Кога ќе почувствувате како ве подлекуваат тие коњи и што ви овозможуваат да правите тие коњи, се разбира во рамките на етиката и законите, тогаш чувството кое ви го овозможува таа моќност ви дава една поинаква димензија на филозофијата на движењето, совладувањето на растојанието од точка А до точка Б, кое, впрочем, е поентата на модерниот транспорт. Мишко, за крај, каква е состојбата со македонската, да кажем, со македонскиот пазар на продажба на возила? Излегуваме полека, се надеваме од оваа пандемиска ужасна година. Паднали многу продажбите на возила или напротив, кој има пари купува? Говорам за нови возила, се разбира. Да, електричните возила и плагин хибридите се реалност на македонскиот пазар повеќе од година дена. Сите оние што сериозно го сваќаат своето работење и иднината на мобилизацијата имаат вложено во инфраструктура која би им помогнала на своите потрошувачи да ги сервисираат, односно да ги обслужуваат своите електрични или плагин хибриди. Решението е дека мораме да имаме поголема инфраструктура за полнење, која секојдневно се проширува, морам да кажам. Од една страна, но нас не е потребна и легислатива за овие возила. Не е доволно само да се ослободат од дел од данокот на моторни возила. Напротив, овие возила мора да бидат стимулирани од државата. Една Германија, која ни е репер за многу работи, одвојува до 9000 евра субвенција за секое купено електрично возило кое нема да биде поскапо од 35000 евра. Тогаш доаѓаме до една вистинска стимулација за купување на тие возила. Исто така, даночните олеснувања поради користење на овие возила и смалување на CO2 отисокот во атмосферата се стимулира со дополнителни даночни олеснувања за корисниците на овие возила. Ние, за жал, сме се уште многу далеку од оваква солуција и се надевам дека во догледно време, значи во една временска рамка од 24 месеци, би можело да се донесе позитивна легислатива за омасовување на овие возила. Мишко, пред да ти се заблагодарам, само уште, која е главната тема на следниото издание на Автомагазин, кое возило го возиме? Автомагазин и ова премиера ќе биде посветен на електричните возила. Во Шангај се случи една вистинска бегање на електричните возила, а дома го тестиравме Volvo XC43 Charge, кој е плагин хибрид, со кого со помнење на постоечката инфраструктура успеав да поминам 106 километри само на струја, што е многу добар показател на економичноста. Но дали е економски оправдливо да се има такво возило, ќе видите во Автомагазин. Мишко Барзов, благодарам многу за ова утринско јавување. Мишко, кој иначе го напушти клубот плюс 100, се разбира, мислам, на килажа, и поминал клубот минус 100, зашто ние што сме плюс 100, дополнително ќе му правиме забелешки, ама затоа подолго вози со возилата, бидејќи е полесен, па повалку трошат енергенци. Кажу, само ќе се надоврзам на ова двоето. Во автомобилската индустрија е модерно даунсайзинг на тежината на автомобилите поради економичноста и јас го направив тој даунсайзинг минус 82 килограма. Браво, честита, Мишко. Че се расправаме ние за тоа посебно, само некој отворат кафеаниве. Благодарам на Мишко Барзов од Автомагазин.